Дали знаеш што е 11 октомври? Денот кога пукнала првата пушка во Куманово и Прилеп. Па тебе кои ти се родители, бе? Карло Бос. Кој датум е Илинденското востание? Те фатив, те фатив. Како ни се вика азбуката? Кој е најдобриот актуелен инфлуенсер во Македонија? Ти. А јутубер? Ти. А тиктокер? Ти. Луѓе, добре дојдовте во новото видео. Како што гледате, денеска сме во Аква парк Пробиштип и после долго време го враќам серијалот со прашања, а тоа е прашања што треба да ги знае секој македонец. Денеска, пошто сме на Аква парк и на базен се луѓе, да не им одзимаме многу време, ќе поставам само по три прашања. Ако ги одговорат сите три прашања точно, добиваат од мене гратис сладолед од Монте. Ако не се, здрави живи, една ласта и чао. Одиме денеска да најдеме тука луѓе кои што се на базенот и да видиме дали знаат за Македонија, односно за државата во која живеат. Сега доле на Вака, денеска тука имаме најмлад случаен минувач. Тука сме со Валентино. Дали си спремен? Спремен сум. Ако погодиш три прашања, сладолед ти давам. Може. Може. Дали знаеш кога станала Македонија независна? Да, знам. Кога? 1991. Добро, кој датум? 8 септември. Ау, докторе, знаеш дека никој не одговори точно на ова. Одиме понатаму. Дали знаеш што е 11 октомври? Денот кога пукнала првата пушка во Куманово и Прилеп. Па тебе кои ти се родители, бе? Те научиле све. Кој ти е татко? Варга. Кој? Роберт Варга. Ајде да го снимиме, дај покажи го таткото. Е, да видите кој му е професор тука на овој дечко. Океј, идеме дале. Кажи ми ти, дали знаеш кој е највисок врв во Македонија? Голем Кораб. Браво бе, докторе, бе, браво бе, доктор. Слушај ме сега убаво. Ќе идеш онамо кај трафика на Монте и ќе си земеш сладолед, ќе кажеш од Поповиќ. Добро. Добро, е така. Ајде идеме дале. Дечки, иначе денеска е најполниот ден од кога сум бил во Аква парк, само сними да видиш колку луѓе има, буквално денеска најфул. Дали си ја знаеш Македонија? Да. Кажи ми, дали знаеш кога станала независна? 2001. А кој датум? Е, точно не знам кој датум. Добро, идеме дале. 11 октомври, што е? Денот на ослободувањето. Зашто се испразни со Како? Првата? Пушка. Каде? Од два града. Куманово, на К и на П. На Куманово и И П? Прилеп. Браво. И уште едно прашање да прашам, кој е највисокиот врв? О, знам, чек само да ми текне. Ништо, а? Едно салто. Не, не може. Ништо. Ќе се сокршам. Фала ти многу, мило ми беше, ќе се видиме. Денеска сме тука со Ѓокица. Гокса. Ѓокица, Ѓокица. А, Ѓокица. Бали, бали, Ѓокица, бали, Перица. Од кај си? Од Куманово. Значи знаеш ти за Македонија све. Па, може да кажем. Океј, ајде вака да видиме. Кажи ми ти, брат, дали знаеш кога станала независна Македонија? 8 септември 1991. Од моите видеа го знаеш? Не, брат, никад не сум гледал твои видеа. Идеме дале. Океј, во кои два града пукнала првата пушка во Македонија? Куманово и Прилеп. Кој датум? 11 октомври. Браво. И уште едно прашање, чекај да ми текне. Кој е најголемиот инфлуенсер во Куманово? Оу. Карло Бос. Не бе, Карло Бос, тој не е инфлуенсер. Тој е нешто друго. Кумановски инфлуенсер е, брат. Има влијание на тебе? Па, не баш. Ритко, што знам, Ритко. Дефинитивно. Кој? Ритко. Како се викаш ти, батко? Гордан. Гордан. Кажи ми вака, еве, ја знаеш азбуката А, Б, В, Г? Да. Ајде. А, Б, В, Г, Д, Ѓ, Е, Ж, З, Д. Добро, добро, океј, океј. Како се вика азбуката? Азбука. Како се вика? Кирилица, браво, ете. Што е 2 август? Пошто мајка ти вика дека си бил многу паметен. Ден на осамостолување, кога, не, ден кога Македонија Не, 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 востание, но како се вика востанието? Крушево. Или? Илинденско. Браво. Дали знаеш кога Македонија станала независна за сладолед? 2 август. Не, тоа е Илинденско востание. Кога станала независна? Шо? Седми. Шо седми? Не е ни седми. Не знам. Ништо, сладолед. 8 септември 91, да знаеш. Ка може три прашања за сладолед? Како се викаш? Бобо. Ајде, ќути ти бе. Ќути бе, збора. Извини, Боно, извини, да. Само се меша овој Боно. Како ни се вика азбуката? Кирилица. Кој датум е Илинденското востание? Те фатив, те фатив. Е, 11 октомври ли беше? Блиску си, блиску си. Океј. Тука негде. И кажи ми, дали знаеш што е 8 септември? Кој празник го одбележуваме тогаш? Ден на независноста на Македонија. Браво. Брат, не си точен, што ја ти кажам. Едното за малце. Како се викаш? Ана. Ана. Ана, ти идеш во кафана? Идам. Добро. Кажете ми, дали знаете како ни се вика азбуката? Кирилица. Како? Кирилица. Кирилица, браво. Школски, дојди ти, дојди, дојди, дојди. Дојди, дојди. И најскапиот го зема. Сними ме, сними да видиш кој славит. Најскапиот го зема. Ако, ако. Кад ја гага и со е блага. Океј, ајде, школски, дој. Може, те прашувам три прашања за Македонија. Ако победиш све, добиваш сладолед од Монте. Ајде. Кој е најдобриот инфлуенсер во Македонија? Никола Поповиќ. Браво, еден од еден. Мислам, земи си сладолед. Не треба, долго е крај. Дали знаеш што е 8 септември? Да. Што? Ден на независност. Македонија станала независна. Добро, а друго знаеш што е 8 септември? На тој инфлуенсерот што му е на 8 септември? Не знам. Што му е на тој Никола Поповиќ на 8 септември? Што слави он тогаш? Првото видео го има објавено. Не, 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 друго. Не знам. Роден ден. Браво, бе, златен мој. 2 од 2. Идеме уште едно прашање за сладолед. Кој е највисокиот врв во Македонија? Ајде, школски. Кој? Не, не, школски не. Највисокиот врв во Кочо. Ништо. Кој? Кораб, брат. Е, па, браво, за една буква. Но нема, брат, една како? Ајде уште едно прашање. Па не може ти, брат, и кога полагаш за кола, како е црвено, како? Доаѓам одма, е, возам, заебават ме семафорите цело време, фаќате црвено, разбираш. Ајде уште едно прашање. Нема, готово. Едно, ако сакаш онака, од бонус. Ајде, дојди. Шо бонус, шо? Ајде, ајде. Кажи ми кој бил прв претседател? Киро Глигоров. Браво. Ајде, сега, ајде, Ова е браво, брат, нема. Е, па чекај, одговориш уште едно, тогаш. Може? Ајде, ајде. Еве, одговори на уште едно и добиваш уште еден сладолед. Од каде е Никола Карев? Е, тоа не знам. Здрав, жив да си. Е, па сега ти си 10 прашања, кажа. Нема, пет прашања, брат. А, колку на две, три погоди, не може. Здрав и жив. Ај, чао. Исто и ти. Дали школски од твоите ги кажа прашањата? Не баш. Значи ти ги кажа? Не. Се издае. Не ми ги кажа. Нема врска, сега за тебе други прашања. Ајде. Нема истите. Ајде, ајде. Кој е најдобриот актуелен инфлуенсер во Македонија? Ти. А јутубер? Ти. А тиктокер? Ти. Еден од еден. Кажи ми ти, вак, дали знаеш која година Македонија се пласираше на Европско првенство во фудбал? Не. What? Не. Зашо не? Не. Идеме наредно прашање. Кога станала независна, ете, тоа си да ги прашав. 8 септември. Која година? 91-ва. 91-ва, браво. Во кои два града пукнала првата пушка на 11 октомври? Во Крушево. И? Не знам. Куманово и Прилеп. Ајде, уште едно прашање, чекај да прашам. Од кој град е Никола Карев? А Гоце Делчев? Не знам. Фала ти многу. Ќе си купиш сладолед со твои пари, не со мои. Луѓе, како што видовте, тоа е тоа за ова видео. Ете, Пробиштип толку знаат за нашата држава. Уствари, тука не се од Пробиштип, ама дојдени се во Пробиштип од цела Македонија. Така да, ете, мислам дека снимивме уште едно интересно видео после долга пауза, прашања за Македонија. Ставете лајк, шер и сабскрајб. Оди летен контент, VIP такси, гледате наредно видео после ова. Фала многу уште еднаш. Еве, јас тука сега ќе идам да се бањам без вас. А кој сака да дојде слободно, Аквапарк Пробиштип, Поповиќ е тука во секоја недела, односно секоја недела како ден. Више да не ме замарам. Лајк, шер, сабскрајб, чао.